Zdravo, ovo je 26. izdanje na videologije sa Zlatko Jeljeski, digitalan kratak osvrt za aktualne filmske ostvarivanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvi pečatoci i ilustrirani su podvižni sliki. Na današnji od repertoara Mute na Duncan Jones, u koji stanova zbor za Nemiot Shanker, a Mišat Leo Bejler, koji oglume Aleksandar Skarsgrad, koji vo futuristički Berlin 40 години по денешницата се соочува со градското подземје и неговите мафијаши за да ја најде и чезнатата сакана, која е една од малкуте причини поради кои тој се уште живее. Кога Данкан Джонс ќе ги засука ракавите и ќе се нурне во научна фантастика да создава невидени светови, тогаш можеме да заклучиме дека ќе бидеме ослужени со уникатна визура од еднината на филмот, потопена со бајати идиоми. Во првиот дел на Мют, сценаристите Данкан Джонс и Майкл Роберт Джонсон не запознаваат со стоицизмот на Скарсгард, кој низ минималистичка мимика нема да изусти ниту еден збор во потерата по својата сакана Надирах, глумена од Сейнеп Ксалех. Секако дека има доволно динамика во самиот двочасовен филм и плејада на сайберпанк сетови кои што присутни се холограмски дисплеи помеѓу летечките електронски автомобили, за да не станат дегутантни за следење ендеците до кои добира истрошениот Лео со неговата потрага. За Данкан во вториот дел филмот да ја насочи фокализацијата на трупата на антагонисти, предводени од социопатите Кактус Бил, глумен од Пол Руд, и Дак, глумен од Джастин Тероу, кои извршуваат илегални хирушки потфати за мафијашите кои раководат со јавните куќи и сите можни сделки во градот. Лесно е поврзувањето со протагонистичката животна несреќа со која се запознаваме уште од првите кадри, но кога филмот ќе биде препуштен на негативците, тука гледаме еден лик кој зад привидот на семејството ги крие убиствените тенденции, а другиот со пријателство се обидува да се искупи за својот педофилски нарав, кој излегува надвор од секоја можна контрола. Матрицата на одмазливото сценарио меѓу добрите и лошите од престарите филмови е ставена во погон во Мют, а патетичниот епилог ќе му го простам, бидејќи во последните соочувања и тоа како бескрупулозно загризува во двата таболра и демонстрираше дека знае да зададе остри бодежи кога Netflix ќе му ги одврзе рацете на Данкан. Меѓутоа, многу нишки остана неврзани и нафрлени во филмот и може би потребни се неколку филтри за избистрување на визијата на Данкан, затоа што секоја идеја што ќе се плукне нема да се залепи. Во овој футуристички Берлин секако дека не е решен проблемот со имигрантите, кои го доближуваат истокот, кој се судира со западот и ја оформува иредентистичката таписерија на неонскиот сајберпанк град, во кој воочлива е агонијата на малите луѓе кои се задоволуваат со ниските страсти, затоа што не може да ја најдат среќата без употреба на перверзна декаденција. Немаме многу кадри посветени на елитистичките палати на иднината, но и да постојат во светот на Данкан, ќе бидат недостижни за обичните смртници. Проекцијскиот дизајнер на Warcraft, Гавин Боке, е можеби најдоброто нешто што произлезе од тој проект на Данкан. Човекот кој градеше светови и светогледи во Војна на звездите е задолжен за неонскиот Берлин од иднината, кој на моменти знае да изгледа и многу ефтино. Клинт Мансел, еден од најдобрите композитори на иднината, е машина која ја употребува Данкан кога нема да биде користено од Ароновски, па по компонирањето на Ghost in the Shell се нурна во близок свет на него, комбинирајќи оркестрација на почетокот со електронска музика кон крајот на филмот, суптилно протнувајќи ја Hardshape Box, што елоквентно го отсликува сензибилитетот на Данкан како режисер да снима прекрасни долги кадри и широк план, наспроти потребата да удави сцени во компјутерски генерирани слики, до тој степен што филмот би изгледал како да е анимиран. Кинематографот Гери Шо не само што ги истурил сите можни бои во неонскиот град, најдобро се снаоѓа во чистината на футуристичките интериери, наспроти кои е поставен молчаливиот Скарсград, еден далечен одек на душевниот предходник на филмот, Мун. Но во екстериерите забележуваме дека ликовите живеат во аквариумски син филм, на кој Рефен и помладиот Кроненберг би му подзавидели. За некого ова ќе биде неонуар од ранг на Blade Runner и The Fifth Element, за други ќе биде футуристичка Казабланка, за мене ќе биде еден повеќе од потребен научно-фантастичен филм кој ќе му даде живост на одамна мртвиот жанр, загушен од прерогативите на собствените тропи.
Факт е дека некои од просечните играни филмови и ТВ серии на Netflix се оштетена роба за неделна употреба, налик неодамна заборавените Bright и The Cloverfield Paradox, но мене ми го разобуваат секој викенд со жанровската понуда, како што неодамна тоа го направија со Altered Carbon, серија која е многу близка до сензибилитетот на Мјут, но делото на Данкан одскокнува од другите, бидејќи му има дадено филмска естетика која го прави да биде преголем филм за малиот екран. Секако пати од преповторливите жанровски тропи до смрт и изчекорот напред е несигурен, но има авторски глас во филмот кој може да се слушне дури и под вода. Иако во долгогодишните подготовки за филмот, Сем Роквел бил во улога и на протагонистите и на антагонистите, го има во пообширниот филм од Мун, кој се наоѓа во иста временска одредница како првиот филм на Данкан, нудејќи епилог на Сем Бел и неговите клонови соочени со нивниот создател. Синот на Девид Бови направи една режисерска арка, почнувајќи од неговата инди вселенска одисеја Мун, преку влезот во студискиот систем со Source Code и Warcraft The Beginning, што сметам дека, иако визуелната естетика никој не може да му ја негира, ограбен беше неговиот авторски легитимитет и интегритет во студискиите филмови, па затоа сметам дека ако иднината на научната фантастика е во неговите раце, тогаш подобро е скапите играчки да научи да ги снима за помалку пари, за да добие поголема слобода, која ќе му годи или штети на самото дело, тоа иднината ќе покаже. Едно знам, Девид Бови би живеел во овој Берлин од иднината. Ако морам да го еволуирам филмот, тогаш Мјут од мене има 3,5 од 5. Доколку ви се допадна 26-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!